Страф и паника кај родителите и учениците. Вака кочанчани ги коментираат лажните дојави за бомби во основните и средни училишта од минатата недела. Велат дека иако ова не е новост со која се соочуваат за прв пат, оти лажни дојави речиси секој ден имаше во Скопје, сепак децидни се дека доведува до страф и паника за безбедноста на своите деца и внуци. Реално да, ама кога се земе предвид дека константно ги имаше и по Скопје и по тоа, мислам дека нема некоја смисла. Меѓутоа дојдоа полицајците, проверија, пошто јас таму работам до школото, брзо ги евакуираа децата и добро помина реално ситуацијата и брзо се разреши, проверија го цело школа. Немаше ништо и втората смена си работеше окей. Некои најмала рака неозбилни луѓе или деца си играт и стварат само паника меѓу родителите и децата губат од наставата, на жалост. Нормално мора да има страф кај луѓето, тоа е нормално, ама тоа е стрес. Што значи? Па и за учениците стрес е. Макар секојаш надежта е дека е лажна, ама и подсвеста е страшна ако е вистина. Нема да се зголеми безбедноста пред училиште? Тоа е нормално прашање. Страф, глупости, ја не знам до кога ќе одат со тие заканувања. А мислам дека нема ништо страшно, само е или некоја пречка да си има пауза малку од часови или не знам што. Сите анкетирани граѓани се децидни дека безбедноста пред училиштата треба да биде зголемена, со цел да се избегнат немили настани, па макар и лажни дојави за бомби. У Кочани не. Немам таков впечаток дека има потреба, ама во други градови да, крај крајeva мора да бидеме предпазливи. Па реално треба да има обезбедување пред секоја школа треба да стават. А сега дали општината ги има тие услови за да обезбеде, тоа е веќе натам нивно. Треба, тоа е нормално. Деца мали доста да се наплашат и после готово е, тоа ќе реагира цел живот. Треба, како не треба. Треба се. Овака децата се наплашени, знае се дека се те наплашени. Овај ненормален начин на живење, одамна тоа требаше да се реши и не знам зашто и до сега не е решено. Секако дека треба. Треба, секако. Треба. Инаку во петокот основните и средни училишта на територија на Кочани добија лажни дојави за поставени бомби. Се реагираше од страна на полицијата за време на првата смена, а втората непречено се одвиваше.